Драги поети и почитувачи на поезијата, во последната година од претходниот милениум, поезијата доби свој ден во календарот на глобалните чествувања. УНЕСКО го одбра токму 21 март за Светски ден на поезијата, денот на премногугодишните времења, тоа е денот на рамоденицата. Тоа е некоја моќна метафора за поезијата. Поетскиот чин е чин на преми, чин на преобликување, чин на духовна метаморфоза, но и чин на барање внатрешна рамнотежа. Поезијата е мост меѓу човекот и универзумот. Уште пред појавата на писмото, па се до денес, поезијата е во континуирана преобразба. Најпрви ни ја создавале рапсоди, аеди, бардови, потоа ја пееле шамани и брамани, ја придвижувале со лири, харпи, кори и балафони, ја врежувале во гранит, ја везеле на свила, а во дигиталната ера поетскиот текст за миг станува достапен до милиарди потенцијални читатели. Постојано менувајќи ги своите облици, версификацијски и стилски обележја, жанровски и канони и поетички хоризонти, поезијата почива врз слободата на изразувањето и преобразувањето, та затоа поетските субстрати лесно ги насетуваме и во другите книжевни и уметнички облици. На Светскиот ден на поезијата неизбежно се наметнува старото, а може би веќе и изветвено прашање, дали таа го менува светот? Дефинирајќи ја како порив, кој за смисла не прашува, нашиот Блаже Конески ни нуди моќен поетски одговор на вечното прашање. Веројатно, примарна задача, а и смисла на поезијата, не е да го менува светот кој и онака се менува, ами да создава светови внатре во нас.